и сисвикси цепники шо мопси. Нашата позиција е позната. Ја изразивме и како опозиција. Договорот требаше да се заврши на покорисен начин за нашите национални интереси. Нашата цел е да сториме се што е можно за да се намалат негативните последици. Ќе се стремиме кон продлабочување на односите со нашиот северен сосед во рамките на заемно корисна соработка, но нема да толерираме феномени на нецелосна согласеност.